популарен дома, но во сѐ поголеми политички и економски расправи со неговите колеги во Европската Унија, Орбан ја прошири својата контраверзност со повторни судири со Брисел, а во последно време и со Обединетите нации. Овие конфликти, главно фокусирани врз миграцијата, се интензивираа како пристап на изборите, а Орбан сѐ повеќе почна да се претставува како спасител на европските христијански нации. За време на неговото владеење, 54-годишниот Орбан користеше методи кои критичарите ги оценија како авторитарни и беше против западните партнери во Европската Унија. Источните лидери, особено во Полска, го следеа неговото водство. Орбан во неделата рече дека Европа се соочува со критична пукнатина меѓу националните држави на Истокот и Западот. Bármi is volt kiváltó ok, Nyugat-Európa bevándorló övezetté, kevert népességű világgá vált, és Közép-Európától különböző, merőben új fejlődési jövő felé halad. Наведувајќи дека Западот сака Источна Европа да го следи неговото водство, Орбан оцени дека станува збор за многу опасна борба. A helyzet az, hogy a veszély ma nyugatról fenyeget bennünket. Ezt a veszélyt a brüsszeli, berlini és párizsi politikusok hozzák a fejünkre. Azt akarják, mi is vegyük át az ő politikájukat. Azt a politikát, amely bevándorló országgá tette őket, és megnyitotta az utat a keresztény kultúra hanyatlása és az iszlám térnyerése előtt. Орбан веќе со години е против американскиот финансиер Џорџ Сорос, роден во Унгарија, чија филантропија има за цел да ги зајакне либералните и отворени вредности. Во говорот тој за Сорос рече дека бил марионетски мајстор кој ја поттикна имиграцијата во Европа за да го поткопа нејзиниот културен и економски интегритет. Клучниот момент на неговото владеење дојде во 2015 година, кога мигрантската криза достигна врв и кога изгради двојна ограда на границата, која стана символ на антиимигрантските чувства во Европа. Во говорот тој оцени дека унгарската опозиција не успеа да го послуша повикот на истеријата и се спротивстави на неговата цврстина на мигрантите. Гласачите позитивно одговорија и Орбан е јасен лидер на сите изборни анкети.